Па, најваше популарно барање вечерва со нас. Гостин е единствениот човек на планетата кој што има најмногу ММР во Dota 2. Ако никогаш сте имале сомнежи кој е најдобар во Dota 2, најмногу ММР. Имам чест до мене да седи човекот, те молам представи се. Здраво, јас сум Мартин Саздов. Сите ме познавате како Сакса. Сакса, мајсторе. Исто така. Прво место на ММР во цел свет. У цел свет, да, пумбе! Нема шанси! Еме! Тоа се бак! Како се секса, шо бриш? Како? Ти си супер, сега, судивце, будивце, ово, она, джи-джи, много убаво, се да? Как шо треба. Се надавам по твоите стандарди, пошто не е добро свет, ова треба да не е добро свет. Шо менеджерот ни кажа дека мора да има се средено. По широко. Менеджерот рече, ако нема све пиц-пец за сите, значи ќе биде овакво. Со обезбедување со сите марифери. Кога почна да играш Dota 2? Па пред некои 6-7 години. Тогаш прво почна со Warcraft 3. И почна така, сите имаше едно сценарио Dota 2 и сите, Dota тоест. Да. И сите почна да играат тоа. И викаме, ајде јас ќе почна да играам. И тоа се значи нон-стоп играеше. Warcraft 3 воопшто се отпадна. Готово, Warcraft не постои. Па, тогаш се играше почесто по интернет и немаше онлайн игри некако. И се избере народ, се седне се игра LAN. И тоа беше играта. Имаше многу LAN турнири во Македонија, сега тоа нема многу. Да, добро, да, пошто да, нели знаеме сите каква е ситуацијата, дека сме надоле, од порано од лига што се организираше со по 80 тима у Enter и у Insomnia. Да, да. Сега да, не постои лига за Dota и да, така натака. Дупка е, дупка. И добро, играше Dota Кецу од Свети Николи си, така? И си играте тука локал. Да, и цепаш сите, така, починеш да стануваш добар ово, она. А тогаш беше пръсчен. Да, да, така. И од време на време играеш така со сите и едно време сите така, кој не играе, кој забравя ово, но јас играше така стандарт. И едно време беше најдобар Свет Николи. Да, така. И стигне интернет. И изключи да. Dota 2. И почна да играш Dota 2. Не, прво игра Dota 1 во лиги тоа беше. Аха. Пред да испадне Dota 2 и тогаш ще ти играе сите професионалци, што беа тоа време. Па тоа време играа и Нави и такви тимови некои. И беше доста популярно тоа. И после Dota 2 испадна. Па ја малце покасно почна. Ама... Исто да. Исто е шо Dota Cats, Dota 2 беше најболјиот порт евра што сум говорил. Ја прв пат кога седнав во Dota 2, викам, ой, не е можно човече. Вие направили да, истата иста игра, 10 пъти боља. Абсолютно, да. Онака, не, не веројатно. Мејата Данилова напълни 20 години, значи твои 14 играш Dota. Да. Сегаш да кажеш дека толку време треба за да станеш најдобар во свет? Не дека толку време треба, зависи до кого како. Има некои играч што се... Само што почнуват сега да играат неколку месеци на година. А не, ја не сум, не сум. Добрите што се отпред него месеци не сум. И лесно стана така, појди и во играта. Имат познанства некои. И ги викнат добри тимови и сега сме и најдобрите во светот. Да, бе, овој Малиев, како си играше? Да, бе, 33. Не, бе. Сумајл, Сумајл. А, Сумајл? Да, или така некои тие што играат по 16 години, по 17, играат нешто, играат на светско, свегеш. Добро, пошто играш со овие цареве на паблик се погајате на да, меч? Да, со скоро сите се погајам, со Денди, со Вага, Мама, со таки, со Артизи се погајам. И ги цепаш? Па, повеќе време, да. Така, ги цепаш, Денди? Како е ми чувството да играш со Денди Мит и да го цепиш? Много е тешко да се играе. Така? Ама... Ама кога тепаш, много убаво чувството, значи. Така, не ли го маш? Да. И не ти се верува, го правиш First Blood и као, паче, Денди... Денди ли е во? Да, ой, Дендаре, не е Денди, бе, разбираш. И се дешава, се дешава, нели, ти правиш меч, тваряш, а, добро, да, еве го, артизи. Често и не знаеш кој се тие, не си с тие никови. Да, да. Повеќе дел од времето не знаеш против кој играеш. Може си и те пал некој, може си изгубил некој така. Така да. Добро, ама сега знаеш дека ти си најјакиот и не треба против тебе да игра, така да, да. Обратно да ја треба да се он ден да игра против тебе. Добро, и тешко ти е грајндов, имаш тим со кој грајндаш цело време. Зборам, не мора да се македонци, не мора да се вака, имаш некој комјунити направено и нонстоп играме ние и фармаме. Па, имаме некој еден тим ГЦ, играме така. Не баш често, два пати во месец дали ќе се збереме. Така, добри сме, ама не баш на интернационално ниво. Така. А за која фармаш? Фармаш соло, си влагаш?
си фармаш, зборам за ММР и да. Си бараш партија и те мечуе тамо со сидеш имаат по 6-7 милијади овоа и си играш, така? Да. И како е има, како е комјунитито на 7 милијади ММР? Има сука, блят, пиздец, мудек, овоа и... Некако на 2000 или 3000 има и тоа ги има, па. Така, има и тамо, а? Да. Има и тамо. Жиди се, како е... Колко време ти е кью за, за меч? Па е ни добри 15 минути ми е... Стандарт. Може да би 10, може да би 20 и повеќе. Еднаш не са, чекаше за партија да почне. Жити све, значи толку малко луѓе има, а? Шо алгоритм прави за да пресмета, брат? 13 милиони луѓе играат цело време Дота. Него му треба 20 минути да најде човек, кој што може против него да игра. От тие 12 милиони. Добро, сега во моментов заврши средно. Да, факултетта е на година, значи и тука в Скопје. Добро. Ама го отпушата е факултетот, ти веќе изгуби желба некој за тоа и се ќе видим нешто. Сакаш да се фокусираш на професионална Дота кариера или каков ти е планот? Па ќе пробам сега да се фокусирам малце, ќе почнам може да стримам или ќе си појачам компјутер се така и ќе видим ако појде. Ќе почнеш да стримаш? Да. Та знаеш, дека фул сапорт имаш од нас, шо и да ти треба. А зашо до сега не стримаш? Еве, сега им пример имаш план, ама зашо до сега човече, прв си најбуди си мислам како. Па јас како знаете од Свет Николе сум. Аха, да. И таму оптички интернет ще нема. Да. А за стримање треба доста добар интернет. Треба хај резолуција. Ова е до Телеком, извин. Ова е до Телеком. Стајте им на луѓето оптички интернет у Свет Николе за да може најдобриот играч на светот да стрима. Од дома? Мора се поштјавер, мора, мора. И дома си пие кафенце, сеја дечки, партијава, е, јаве го денди, тап, фразблата, е, здраво, се гледам. Шо играш сега во моментов? Знам дека долго време беше во првите 100. Да. За да се качиш на прво место. Пошто секогаш паѓа тие муавети на тоа дека си играат само еден-два херои играеш, само тие знаеш да ги играеш. Може ли пробаме да скршиме некако тој мит околу тоа? Што ти е сега во моментот, значи с кој да речеме херој најмногу ги играше за да стигнеш на прво место на планетата? Па, во моментално, да, ќе играм три херои, значи Лешрак, Тускар и Шадофин, Сафа. И со тие херои мислам дека највеќе тепам. И многу лесно качи, од 4500 на 7700 се качи за еден месец дали има. Уху! Значи шо бајде? Ти колко имаш винрейт, бе, човече? Еди 60% имам. Така? Да. Стигна до 60%? Сега, по стената страна на Дота Бабшто беше дента кој го зема, имаше само две партии изгубени. Неверојатно, 60% имаш вин рейд со тие, со најаките ек. Заработуваш ли од нешто овој период сега додека се уште не си професионален Дота играч? Во правата смисла на зборот, од тимови да земаш пари, од стримање да земаш пари? Па има најглавни начини за заработите од Дота се два, има два начини, значи. Од бустање и од стримање. Моментално бустаме на акаунт од 4100 номера до 7100. И за тоа сум платен 500 долари. И тоа... Много легит шо. Ти се случува ли да се најдеш често против луѓе кои што купиле такви акаунти како ти што ги пусташ сега во моментов? Да, има. И как мислиа тоа? Много е глупо. Шо да правиш? И шо ми шо? Да, ако читаш тамо 7200, починјате да играте, ти доаѓа на мит он Зевс ти сафа, знаеш дека меча под баш и не ти е идеален и го факеш и го цепиш. Губиваш едно 30 пути и си викаш, да, ти си ти. Добро, кој е поентата да купам акаунт со 7200 ММР кога не знам да играм? И ќе ми се падне сакса и ќе ме мава сек дека и да ме види по мапата, бегај, брат, од човекот. Развиваш изфармал кузнаја со сафа све за 19 минути, ти не можеш да мрднеш. А што добиваш со тоа? Знаеш, која е сатисфакцијата? Ај се да му платам на човекот да ми го буста акаунтот. Што да во школа, кога ќе отидам на другарите, да им викам, е, знаеш кој рейтинг сум ја, овако е, кој е 7200? Ууу, царе, браво, развиваш, не можеш жеска да фатиш от тоа? От тоа не можеш жеска да фатиш, от 7200. Можеш ако не играш, ако не играш. Не бе, ко него, само прави скриншот. Си прави скриншот само. Така, чат, на Фейсбуче, се знае. Да, прашање, ики да видиме, имаше на Фейсбук некои прашања, прашувања. Да, имаше интересни прашања от типот, да. Говоривме, пошто сак са рече, нека сака да стрима. Најверојатно ќе мора да избере некој друг град за брзо време за да живее и да стрима. Има интересно прашање од Кристијан Спирковски на Facebook. Okay. Вика колку време игра дневно Дота и колку херои знае. Па дневно играам околу 4-5 сати и колку херои знам. Тоа сите мора да знаеш, некој добар играч што е мора сите да херои да знае да ги играе убаво. Али он коњак?
Коняк му се тие, сърфа. Сърфа. Това може сега само му е. Онега най-хит херой, кой би ти бил тебе, лично вака. Най-хит херой. Зависи според метата, не мисля, нека. Па да, я мисля така. Да, най-вероятно. Ти тихно е трол, шо правеше, например. Он ги разбира сите херои, разбира играта толкова много, шо в принцип, кога ги се смени метата, он се адаптира на моменталната мета и само го усвършва. Така, омилен ти е за игра. Активен е много на почеток на партия и много имаш шо да правиш на него. Какво ви е? Дзидови го правиш, ги прекинуеш, тук има станчи няма, пък още една станче, пък комбинация, пък ги взимаш другарите. Колко е яко и много е добро нацъртан, бе, мене ми е много фраерски. Како е направено Dota 2. Да, супер е направено. Много добро личи, развиеш. И тоа ручето, какво му е на ултито, развиеш. Много яко некако, супер херой е. Кажи ми, пошто јас имам 4 кадри рейтинг и у принцип сите партии се со пцујање, со чуда, со срања, со све, со мајки, со шајки. Шо се дешава на 7,7к? Те замараат као OMG, look at this, NAB, 7,7к, don't know what to do. Има такви, ако фидеш, например. Ставаш много на мюти луѓе? Да, ставам. Ставам ги си така. Си имаш мют листа? Да, дефинитивно. Па, има такви луѓе шо се, ама... Мюти, че ма прият. Да, шо ги правиш? Нищо не можеш да ги направиш. Да, нищо шо. Он, да. Он тебе но, те но, трола, шо, ти овакво. Ти много е яко да ги има некои тука. Александър Еа вика, абе овој го купил акаунт од Гарант, нека не се прави филму и со 4 салата на ден не се фарма ранкија, не бе дечко. Он е доказ дека се фарма. Овој овде дечко шо седи, шо е прв у свет, игра 4 до 5 салата на ден и за разлика од тебе, шо не знаеш да играш, он брат че има 60% win rate и со 60% win rate, доби 50, изгуби 30, извини, изгуби 50, доби 30, се стига бе брат, 5 партии да тепаш, една да изгубиш, паси 100 позитива. Пак, 5 партии тепаш, една губиш, 100 позитива. Много едноставно. Дали треба да има некоја специално ниво на комуникација, за да можеш да победиш на твојот рейтинг, ако ще се навигаш сега и да се качиш до тој, или едноставно ти си тој кој ще ги прави плейовите, за да можеш да ги кириеш? Най-бешно е да има комуникација во партиите. Значи, ти да ги кажуваш, мора... Они не знаат што прават. Така без везе си играат. Ако не ги кажуваш што да прават, ништо тоа. Очекуваат от тебе да ги водиш? Да, секако. Така? И пушто ток, кака, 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 таму нели пишува најголема мрако е и те прошува да сакаш мид, дали нешо. На биг скринот баш пише. Прес ми беше скажуваше приказан со пајкат, со мидот. Да. Кога, шо се деси? Како се деси? Па пошуваме парти и играм со Булдок и со пајкат от мене, а против Лода играме. А тоа беше додека со на Dreamhack и они се загреват фактчик за Dreamhack. И јас си ставам на мид такво знак, че знам најголема мра. И само ми пишува дека сакат пајкат да играм мид. И викам, ајде ќе оставам на пајкат на мид. Он много лошо одигра за негово ниво. Шо играш? Много лошо. Виндранер. Виндранер, мид? Јас Тускар на оффлейн. И јас ганкам на канатака и играм столидно за како за мене. А он и много лошо да игра. Лода се нафида на тини и тоа шо ти правиш. Така, е, Лода му играше мид на пајкат? Тајни со Висба? Па, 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 колку јако. Као, бачко, пајкат е овој. А без него... После го играм мид. Свети што бил беше пред 3 години. Ти играй си, знаеш, добро, нема проблема, окей, ке го оставам. Факен е Лода, мелење. Овој джаби, ганкови све, фидење, тајнито, пепел. Сите ги имаш, што се навеки, бака што ги знаеме, што ги зборат помало, дека, не знам, Денди бил, Артизи бил, сите ги имаш тепа. Синг-синг компанија со тие се погодил? Па со Синг-синг мислам дека се нема погодил. Така, он парти игра нон-стоп со основи играчи. Да, никога нешто да има... Не, добро, нема бруска. Да. А каде играш најмногу? На Јуроп или на... На Јуроп се играш. А менјаш некад играш на Америка или не? Многу е голем пингот. Много коче таму. Така, така, многу голем пингот. На Евест, тај најмалку ми пинг имам и таму се играм често. Така. Играш Олпик, Кептенс Моуд, како... Олпик. Олпик, цело време. Да. Па, во Кептенс Моуд се много лоши игрите. Кај се гледаш сега системата година? Па, не знам, да почнам да стримам, да имам некои солидни гледачи. Па доки некде 500 вјуери да имам нон-стоп да си бустам и от тоа да си плата да си правиш. Значи, браво! Да. Ти ги биваш првиот човек во македонската историја кој ще влезе во e-спорт историјата светска. Много ми е јако скромността на тоа дека си најбољи у свет и дека очекуваш у првата година да имаш 500 константни гледачи. И тоа е, знаеш, да вадиш една плата.
Много ме интересира кой рол най-много ти лежи. Прашање од Капело Поп. Шо сакаш да играш најмногу? Мид, да играш, не знам... Па, мид, мислам дека најчесто ми е најубаво. Така, ние... Си играш против еден на еден стој... Да, и да. Тука е надмудрување. Кој е да. Појак фраер, тој и те па на мид, и кој ќе се нафиде после, ти го ќе направиш кузне шо, идеш по лено и ганко. Обично има најглавна функција во партијата, мидот. Так. Предикцији твои за целиниот ти и за кој најбиеш? Кој ти да, се... кој ти е најболи тим? Па, умирен тим, моментално секрет ти кажам како на сите, ама мислам дека нема да бидат они победници, дека ќе победат Иджи, дека ќе изненадат. Така, стварно? А умирен тим ти се... се. Evil Geniuses? Не, секрет ми се... А, секрет ти се, така? Секрет, да? Аз... И викаш дека Иджи може да изненади, а? Да. Не, а дека за нави сум. Ако го земе овој ти, дай да знаеш. Фанбой си ти, ле. Зависи кога можеш да се клавиш со него и да го победиш одмах, во момента да ти поја. Да, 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 одмах. Одма можеме да се кладиме, беше у камера, сакаш е ја како дне те па нави, ја ќе ти давам камера за стримот, Logitech од нашиот спонзор, готово. Ако не кога ти го испусташ акаунтот, не мора многу, дока е 6000, само колку однака да им се правам мангуп на дрво и на ики. Не, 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 не ба да кажам на никој друг. Не, женска се паѓа, женски се паѓа, суми се кажа. Многу прашуваат луѓето од кај ти името Сакса. И шо е поентата со името? Па тоа почна се кога од Гарел нели се играше и имаше еден мој акаунт тамука со друго име и нели имаше Gold Membership и со тоа се ставаше и улавава се особите без таква која беа така, така. И ја беше ставил Gold Membership и следниот ден ми го хакнаја акаунт тој што ми беше и после пишувам с тај што ми го хакнал од друг профил на тај и тај ми вика, тај ми се убава ми обясни, вика ја те хакна, ништо друго не може да направи. Ти кажа најпоштено. И ми дадет он друг акаунт, дупл по-голем левел, и тај беше Саксо, тај акаунт. И от тога и почна да играем, от тај профил ме знае. И викам, стај ти си стоям. И остане името, глед колко лудо е, те хакира го, наоѓаш ми веш, брат, жити све од Македонија, сум не се заебава, е, шо си хакнал ово, и ти га, добра, веве ти друг акаунт, не е проблем, дупло поише овакво, Сакса и од таму и сега профосвети сите да знаат Сакса ова. Имаш бе, комуницираш, например, која играш со Булдог, со овие, си правите однака муаве, те знаат, те препознаваат, нека сте играли, например, 10 партии заедно и вика, еве го, ој, дечко, го знам тука, е меѓу први 10 у свет, ти правиш да, муаве. Ме знаат од прилика кој сум, знаат така, ладерот, да. Како иде тоа. И има комуникација, се разбираме и у себе. И добри партии има така, што така, повеќе. Да, има нешто од после на Facebook додавање нешто комуникација ау џагара багара или нема на тоа. Добро, они се тука играеш старо, да. Да, да, они се дае птен, да. И знаеш колку ги запараат луѓе, можеш да замислиш, на пример, 5 милијарди пораги човече. Светски шампиони, нави, ти текто е тие онака имаат фанови по 50 по 100.000 од човек. И се он, знаеш, мене ме интересираш у партијата, дали се онакви пуни себе или онака е овој бе брат, че сме играле со него супер, остај му мид, он ќе си направи све како што треба, ова, да, браво. Јако е глупо прашањето, мислам дека одговара на многу луѓе се прашуваат. Јас сум 2,1K ММР, вика праши го за совет со кој херој да играм за да излезам од пеколот. Со кој херој навики му лежи, значи? Со кој може навики да тепа и нека комуницира со тие што играве и мислам дека така ќе качам ММР. Така, значи нема другачи, нема тоа финти и по она, нема, мораш да играш и мораш да комуницираш. Гледаш во принцип колко е битно комьюнитито, да. Колко е битно ти со тие 5 луѓе која си влезен, да се разбереш и да се договорите како да победите партијата, разбираш? Нема и тоа сам влагам ја и мидор фит. Да, да, да. Сваја, знаеш една сликата со Русиот, си го видел си с горената тастатура, со качкет, со свежија, да, да, со цигаре и онакво мидор фит, разбираш? Тоа е брат. Сука, бляд, пиздец, мудек, свеќе. Кога да следиш компетитивната сцена, во кој тим би играл? Кога би се пружила шанса да решим дека во сите тимови ти се разполагање на целого планета? Во тој контекст прашање во кој тим би играл? Во Нави, мислам дека најо... Со Денди сакам да играме... У Нави ти игра, бе, там! Зашто ме тој Денди, бе, зашто ме тој... Нема да играм, ама не можеш ми да играш у Нави? Не, бе, ки играм! Не ти играм друго ако треба, не е право. Колку до сега најмногу ММР си изгубил од партија? 45. Оооо, матори, 45. А сега колко ти оставили, колко добиваш у принцип? Како што ти гледаш? По 24 добивам.
Толкова беше. 24? Да. Не, дай Боже, а ти се зареда две партии и не изгубиш, брат. Паеш 100 ранг, брат. Ау, майки. Ай, ай, отиде, брат. Леле, леле, леле. Добре, хвала ти много, шо не благослови вечера за твоето присъствуване, представа не описува голяма чест. Камерата, како и да ги дам, пошел.